Српскиот член на председателството на Босна и Херцеговина Милорад Додик на 20 септември во Москва ќе се сретне со председателот на Руската Федерација Владимир Путин, потврди денеска шефот на представништвото на Република Српска во Москва Душко Перовиќ. Тоа е потврда за добри односи со континуитет. За сега се знае дека теми на разговор се политичките и економските односи, рече Перовиќ во изјава за СРНА.